Речиси 90 килограми риба, главно бојник, нелегално синоќа, е изваден од брегалница од страна на рибократци. Ноќниот лов го организирале и спровеле три лица од Селце и Пенуш. Богатиот улов е откриен случајно, откако полицијата забележала дека движечкото возило нема регистарски таблички. Рутинскиот преглед одвел до гепекот на автомобилот, кој бил преполн со свежа уловена риба. При претресот на возилото се пронајдени два комбинизона, еден сак, недозволиво средство за изловување риба и 89 килограми бојник. Информираат од МВР. Рибата и останатата опрема се одземени и предадени на концесионерот, Здружението на спортски риболовци Брегалница, кое од своја страна истите, заедно со пријава, ги доставило до Државниот земјоделски инспекторат. Против лицето ќе биде поднесена пријава за криволов, а Здружението ќе поднесе и барање до судот за одштета, согласно одштетниот ценовник за риболов. Информираат од Здружението.